Премиерот во Коњско-Гевгелиско, опозицискиот лидер во Карвинци-Штипско, Ковачевски и Мицкоски денеска беа со километри далеку од гробот на Гоце Делчев. Делегациите што ги испратија одбија да дадат изјави. Молчалив беше и председателот Стево Пендаровски, кој единствено државниот врв положи свежо цвеќе на гробот во црквата Свети Спас. Подосна на Фейсбук, Кусо напиша дека Делчев е стожерот врз кој се гради македонската државност и самобитност. За Ковачевски нема подобро место за чествување на револуционерот од браната Коњско. Нема подобар пример за негово славење, како на нашата генерација, на генерациите пред нас, на генерациите после нас, да бидеме на едно место собрани, тука, представници како на консултантска куќа од Германија, кои што имаат вработени и од Германија, и од Холандија, представници на компанија изведувач, кои што имаат вработени од целиот Балкан, представници на наши инженери од сите градови, на наши вработени од сите градови на државата, затоа зашто Гоце Делчев се бореше и поколенијата после него за независна македонска држава, која што држава ќе биде просперитетна, држава која што ќе биде економски развиена. Лежерно беше и во Карбинци. Мицкоски не го ни спомна Делчев, човекот за кој 2 часа предходно на Фейсбук напиша дека беше пред времето и го даде животот за Македонија. Почит на револуционерот утрово му оддадоа бројни делегации од институти и издруженија од Македонија и странство, кои се противат на преговорите за заедничко чествување на Гоце Делчев со Бугарија. Мислам дека тоа треба одма да се преговарат, да се прекинат со Бугарија. Било какви преговори и посебно за Гоце Делчев и за историјата на македонскиот народ. Јас воопшто не можам да го прифатам едно такво понашање, да вие можете да расправате за историја на македонскиот народ. За Гоце Делчев е најдобро да се договорат, да не се договараат. Чествувањето помина мирно и без инциденти со бројно полициско обезбедување.